според резултатите кои ги добивме од ОИК Центар, правото да гласаат го оствариле 2420 жители на општината или 5,56%. Од вкупниот број 43560 лица. Сакам да ви напоменам колку за споредба дека на председателските избори во општината Центар во 10 часот излезноста беше 9.51. Вчера се одржа гласањето во затворите, во истражниот затвор Шутка и во истражните затвори Штип, Куманово и Скопје. И од 45 притвореници и затвореници правото на глас го оствариле 38 лица, а сите 7 болни и изнемоштени кои се пријавиле да гласаат по домашни услови го оствариле своето право на глас. Сега за сега нема нерегуларности, се во ред, сите гласачки, сите 78 избирачки места се отворени.